Мислите да сме во еден период, односно месеци на нас веќе активно на терен, сите функционери, сите носители на јавни функции, сите оние кои што припаѓаме на оваа извршна власт, а секако никој пат да не го заборавиме членството, да ги слушнеме проблемите пред се, да ги слушнеме критиките кои што треба да ни се упатат, да се пофалиме што имаме до сега се направено и секој пак, секоја мерка која што имаме донесено е во интерес на граѓаните и за доброто на граѓаните, за различни целни групи и за унапредување на животниот стандард во нашата држава. Мој дедеве, тоа е прва мерка кај која што враќаме пари кај граѓаните. И кога трошиме, штедиме. Не критикува овие од другата власт, сегашната опозиција, дека станува збор за популистичка мерка, ама они очигледно дека се научени исклучиво на популизам, па не им се верува дека овој пат, без никакви предрасуди, сакаме да помогнеме на граѓаните. А врз основа на тоа, да сузбиеме сивата економија, бидејќи секој граѓанин во овој процес ни представува наш колега во управата, односно е даночен инспектор. Повеќе од 165.000 граѓани кои што имаат силната апликација, 9 милиарди промет остварен од скенирани повеќе од 18 милиони сметки. Тоа значи повеќе од 2 милиони евра дека заклучно со јули и август дека ќе вратиме назад кај граѓаните. Првото враќање ќе биде, како што знаете, сите во декември.